Точно дека тето е македонски град и никој нема да го земе. И ќе остане македонски град. И сите повторно треба да се вратиме да живееме заедно со нашите пријатели. Било кој да бил, дали албанец, турчин, влак, србин или македонец. Ве молам, увикајте се на развод и трезвеността. А јас верувам тие денеска што најново викаат, и ако сега бидат повикани, ќе бегаат бедност во своите домови. Втората, на Борис Трајковски, дали да постапи како верник или како командант на оружените сили, ја реши тој лично. Не дозволувајте омразата да го контролира вашиот живот. Мораме да бидеме единствени за да го поразиме ова зло. Мораме да бидеме соединети во нашата борба против секаква форма на зло и тиранија, бидејќи немаме втора шанса. Ви благодарам. Господ да ја чува Македонија и низините граѓани.